Општина Кочани од денеска се најде во портокаловото ниво на опасност од високи температури. Според најавите на метеоролозите, високите температури на места ќе достигнуваат и до над 40 степени Целзиусови и ќе се задржат, а веќе во четврток и петок ќе го надминат и 40-тиот степен, што претставува опасност за граѓаните кои што имаат секојдневна обврска да излегуваат од дома и да се изложуваат на високите сончеви зраци. Температурите ќе се намалат кон средината на идната седмица, но и понатаму ќе бидат високи за овој период од годината, ќе се движат околу 30-тиот степен. Поради наглите промени на времето со зголемена влажност на воздухот и притисокот, а сето тоа влијае негативно на здравјето на граѓаните, бидејќи нема време организмот да се прилагоди, велат лекарите. Дел од граѓаните велат дека се обидуваат да се заштитат од високите температури и да ги слушаат препораките од надлежните, кои апелираат да се избегнува движење на отворено во периодот од 10 до 17 часот, кога УВ зраците се на високо ниво, да се носи лесна летна облека, да се конзумираат повеќе течности, а хронично болните и повозрасните лица да ги слушаат советите од лекарите. Исто така, во овој период на високи температури, потребно е да се внимава и на храната, односно да се конзумира полесна храна и да се избегнува употреба на лесна и расиплива храна.